Членовите на Комората на малиот бизнис и претставници на финансиски институции заинтересирани да инвестираат во проектите што ги имаат подготвено членките на оваа комора, денеска заеднички ги разгледуваа можностите за соработка. Една од целите за денешната работилница е токму да се пронајде начин како да се финансираат малите бизниси во доменот на енергетската ефикасност. За таа цел особено ќе ги активираме инвестиционите проекти кои што се изработени од дел од нашите тимови во континуитет, при што имаме претставници денес на Словенска амбасада, на Црногорската амбасада, понатаму на банките кои што ги набројав, со цел да може поекспедитивно да се излезе во пресрет во процесот на финансирање, бидејќи тоа е најголемата замка која што се поставува во нашето општество, секако и пошироко. Значи, ние имаме капацитет од ресурси со кои што располагаме, даваме, значи, совети на нашите членки, меѓутоа треба да се оди чекор понатаму, да може да се обезбедат соодветни финансии, за што е, значи, овој денешен собир, со тоа што планираме во континуитет уште неколку работилници од овој домен, сѐ во насока да се поттикне претприемништво, како и да се поттикне одржлив развој. Комората на малиот бизнис го спроведува проектот за енергетска ефикасност ЕУРЕМ под покровителство на Стопанската комора од Нимберг, Германија. Во рамките на тој проект, Комората на малиот бизнис произведува енергетски менаџери, чии проекти за заштеда на енергија се применливи, односно штедливи за фирмите што ги применуваат.